Кафе или чај? Кафе. Омилена апликација на телефонот? Инстаграм. Дали би одела повторно на Евровизија? Зашто да не? На која песна крши чаша во кафана? Поломи ќу чаша од кристал. Во колку часот најчесто ти дзвони алармот наутро? Полос. На кој филм секогаш му се враќаш? Лесо се враќа кучи. Пица или палачинки? Палачинки. Омилена песна од твоите? Нема, не дам на тебе. Омилено е Моуджи и одглуми го. Да не си пејачка, што би била? Професор Англиска. Омилен цртан од детството? Снежани седам патрулик. Место кое најмногу сакаш да го посетиш? Австралија. Што знаеш најдобро да сготвиш? Потаже, рижота. Со кој светски пејач или пејачка би снимила дует? Со Бионс. Најголем страф? Подобранство. Концерт кој ти оставил најголем впечаток? Мој или тучи? Било кој. Сава Центр. Најмалко омилена боја? Роза. Три работи кои би ги понела на пуст остров? Мужа, ќерку и новец. Хорор филмови, да или не? Не. Навика што сакаш да одвикнеш? Да јадам сладкиш. Омилен супер херој? Супермен. Најдобар животен совет? Бити свој и бити упорен. Дали е Јелена строга мајка? Така, така. Толку е, фала ти многу.